The future of North Macedonia is in the European Union. We want you by our side. Европските вредности на Европската Унија се и вредности на земјите кандидати за членство од Западен Балкан, кои ги прифатија и ги развиваат. Не можеме ние да мољакаме да стоиме во предбројје на Европска Унија, кога сме и културолошки, и географски, ние сме Европа. Европа без Балкан, без овој регион, не е Европа. Од Европска Унија нема ништо. Дај Боже да биде како Југославија порано, на време Тито, Шенген да биде. Мини Шенген, Србија, Босна, разбираш, да биде Македонија, Албанија, Косово,